Јас многу почесто сум гласна и застанувам во одбрана за други луѓе кога се случува, отколку за самата себе. Не паметам да сум отворила. Се сеќавам како застана силна во одбрана на она млада политичарка Луна, кога беше нападната заради нејзиниот изглед. Ако јас верувам дека навистина сакам младите луѓе да се вклучат во политиката, ако постојано говорам за тоа, ако зборуваме дека не треба да дозволиме да ни се иселуваат, а од друга страна да премолчам на такви напади на млад човек кој што решил да се вклучи, да помогне, да придонесе, а при тоа да е добар студент, да навистина има што да понуди. Имаш ли поддршка во вакви ситуации, условно кажано, од жените од другите политички партии во Македонија? Овие состојби ќе се надминат кога вистински ќе дојде момент на обединување помеѓу женските политички организации кои што се од различни политички партии. Ние имаме различни ставови како политички партии, тоа е сосема нормално. Но оваа тема сите се согласуваме дека сме против. Ама тоа ќе го кажеме само вака на некој собир, кога ќе дојде клучниот момент или кога ќе треба сите заедно да застанеме зад некоја осуда, говорна омраза, напад и така натаму, тогаш секогаш се поаѓа, односно гледам дека поаѓаат од личниот интерес, или па втората ситуација која што сум ја приметила е тоа што, за жал, има и такви личности кои што оваа тема ја користат за да се презентираат за жртва на политичката сцена.